Лесно беше да се земе само со престој? Ам не беше престој, јас аплицирав за иселеничка виза, така да јас кога слетав таму, веќе бев со permanent resident, така да бев со стален престој. И после 3-4 години аплицираш за државјанство и добиваш пасош со вако. Така да не отидов јас туристички па за да ми трае тоа 10 години. Знаеш? И за што живееш, мислам, од што живееш фактички? Што е главниот метод на заработка? Па со се се бавам со музика. Така? Не, па друго не знам нешто да работам во животот. Добро. Имам и уште еден бизнис, студио за фотографирање и за видео, space, мислам простор за рентање. Добро. Тоа се вакви студио со различни сетапи. Таму кој доаѓа пример? Ај знам, знаеш, во музичко студио рента... пејачи доаѓаат, окей. А ваму? Фотографите највише го рентаат тоа. Значи, он си доаѓа со модел да, и сликам кај Јован во студио. Да, се слика. И сега си имаш секој дзит ти е посебна позадина и вако... И дошла некоја манекенка позната? Па доаѓа доста модели. Доаѓа. Да. Беше и бившата девојка на Дрейк Малейка. Јас не знаев дека она, ама една што ми работи таму, вика, како не знаеш кој е? Викам, кој е? Ја не знам Дрейк кој е. Дрейк знам кој е. Така беше Дрейк. Но, добро, тоа е интересно. Да. А чекай, што ти текна и тој бизнис да отвориш? Ваму не беше доволно музиката, па, знаеш, како размислуваш во момент, чекај ќе се ширам према фотостудио? Некако ми е неповрзано. Како не ти е, сега ги оставам. Значи, јас 6 години сум Канада, значи, пред 5 години готворив тачно овој месец, готворив моето студио за музика. Так. После 2-3 години запознав доста артисти кои се од Торонто, од целата Ерија, и... многу од нив рента ваков тип на студија за снимање на музички спотови. Некои поедноставни спотови, кај што им треба едно студио, семенуваат светла, позадина. Позадина има наместено све, имаш и разбираш гарнитура, зависи што ти треба. Ама не е кога, например, јас памтам, јас кога правев тука спотови, ако ми треба спална или дневна соба, го молиш некој другар додиме докај тебе у дневна да снимиме. Или рента станче. Или рента станче. Тука не е, да, тука си имаш баш студија за тоа, со наместени како да изгледа како да, како сетови цели. И викам, ова многу интересно, знаеш, само простор. Значи, ти размислуваше во хоризонтала да продолжиш, дебе, кога веќе ова нудам, дај и овде да те затворам. И така. И малце по малце. Добро, убава. На крај и издавачка куќа да не направиш. Може, зашто да не, види, тоа ми било крв цел живот, зашто не и таму само. Добро, дај Боже. Чекор по чекор.